Појавата или поточно основањето на Македонската револуционарна организација е еден од најзначајните настани во македонската историја. Тоа е денот кога се појави надежта, вербата, стремежот на македонскиот народ за своја сопствена држава и за своја сопствена националност. Основањето на внатрешната македонско револуционерна организација е врзано за европската пролет на народите и на крајот на 19-тиот век внесува една димензија на нова перспектива на Балканот. Кога говориме за основачите на Македонската револуционерна организација, значи за оние што ќе го поттикнат народот на еден бунт кој што подоцна ќе донесе и создавање на современа македонска држава, мора да имаме предвид дека секој има свое место во историјата. Некои биле поактивни и има многу повеќе податоци, како на пример за Дамјан Груев, за Христо Татарчев или пак за Петар Попарсов, додека за некои има малку помалку податоци или биле понеактивни, например Иван Хаджи Николов, Христо Батанџиев и Андон Димитров. Иван Хаджи Николов е еден од шесмината основоположници на Македонската револуционерна организација и не само што е основоположник, тој е всушност и еден од иницијаторите за создавање на Македонската револуционерна организација. Всушност, Иван Хаджи Николов со револуционерна идеја е обземен од многу порано, уште од младишки години или подобро кажано од детешки години. И самиот запишал дека уште како мал како млад поточно се интересирал за една идеја за создавање на некаква организација. Тој со неколку другари започнал да ги обиколува околните места околу Кукуш. Меѓутоа, самиот кажува дека неговиот татко го посоветувал едноставно да престане со таа активност, бидејќи било несигурно. Значи, Николов можда интересно, едноставно решил во тој момент да ја прекине неговата активност и наводно на неговите пријатели им кажал ајде да се обидеме подосна кога условите, можеби после 20 години, ќе бидат многу поповолни за Македонија и тогаш да направиме една организација која што ќе направи некој пункт и ќе придонесе некоја голема сила да застане зад Македонија. По завршувањето на основното образование, тој често пати престојува на разни места со цел да го дооформи своето образование. По тие причини заминал во Линц, каде што завршил Трговска академија, а потоа повторно се враќа во 80-тите години назад во Македонија, а тоа му отвара и нови перспективи за да може да ја промени својата дејност и да заработи нешто повеќе. Во таа смисла, тој ќе отвори собствена книжарница во Солун во 1892 година. Токму во тој период, значи некаде во 1892-1893 година, кај него почнува да зрее се повеќе идејата дека е крајно време во Македонија да се пристапи кон создавање на револуционерна организација. И еден од мотивите не само што е ослободувањето од османска власт, туку тој создавањето организацијата го гледа и како одговор на она што значат надворешни пропаганди во Македонија. Во мигот кога ВМРО беше формирана во Солун 1893 година на 23 октомври, започна да тече едно ново време на Балканскиот полуостров. Тоа време често пати го нарекувам во моите текстови европеизација на Балканот. Конкретно, идејата за свикување на основачкиот состанок паднала на 21 октомври според стариот календар при една прошетка покрај Егејскиот брег во Солун и тогаш всушност е договорено дека под 2 дена
треба да се сретнаат сите кои што веќе имаат такви идеи. Всушност, тогаш е закажана основачката средба на Македонската револуционерна организација. Основните насоки, односно принципи на действувањето на организацијата ги постави Иван Хачи Николов и овие негови насоки всушност ќе останат и програмски начала на самата организација, во незиното действување, политичко и вооружено. Значи, од основањето на организацијата, па може да се каже до незината забрана во 1934 година. Овие негови начала всушност се содржани во неговите спомени, кои што се откриени пред неколку години во Ресен, во куќата на Христо Татарчев, а пред тоа еден дел исто така бе познати на македонската јавност. Јас, Иван Хаджи Николов, бев роден на 24 декември 1861 во Кукуш. Работев во фурната на татко ми, од која обстојуваше целото семејство. Тогаш сакав да оформам група која ќе го спрема народот во Кукуш за востание. Во тој период работев на касата кај татко ми, па имав можност да ја прочитам историјата на Пајси, второто издание, печатено во 1842 во Будим. На крајот од книгата забележав нацрт лав и надпис Слобода или смрт. Јас сум Христо Батанџиев. Роден сум во Гуменџа. Таму го завршив и основното образование. Подоцна станав учител во екзархиското училиште во Солун. Таму ги запознав Петар Попарсов, Дамјан Груев, Андон Димитров, Иван Хаджи Николов, Христо Татарчев. Заедно со нив на 23 октомври 1893 година се собравме во Солун во мојот стан. Јас бев домакин, а истовремено и учествував во формирањето на Македонската револуционерна организација. Она што е познато од оваа средба, на која што не се водени никакви записници, туку едноставно само се разговара за едното политичко действување во Македонија, е фактот дека сите тие тогаш се договориле дека состојбата во Македонија може да се промени единствено преку формирање на револуционерна организација, која што треба да организира едно востание, општо востание во Македонија, а тоа пак треба да послужи како средство за притисок врз дипломатијата, за да истата изврши притисок врз Османската империја и на тој начин да се дојде до автономија на Македонија. Се разбира, при тоа автономијата на Македонија се гледа како прв чекор кон создавање на една независна македонска држава. Конкретното конституирање на Македонската револуционерна организација се случило за време на коледните празници во почетокот на 1894 година, бидејќи тогаш всушност се донесени и некои конкретни одлуки. И веќе овдека можеме да ги детектираме основните насоки на организацијата. Што сака организацијата? Што ќе биде организација? Доктор Христо Татарчев во своите спомени ќе забележи дека од самото основање на организацијата, значи во нивните разговори меѓу шесмината основачи, тие заклучиле дека организацијата треба да се вика Македонска револуционерна организација, а раководното тело да се вика Централен македонски револуционерен комитет. Како единствено решение за спротивставување на тугите пропаганди, потребно е формирање на една тајна револуционерна организација која што ќе може да им застане на патот. А екзархијата? Свесен сум дека идејата за формирање на организација ќе најде на пречки од страна на екзархијата. Затоа нашите истомисленици ќе ги бараме помеѓу учителството и граѓанството кои се критички настроени кон неа. Таа не мора од негде да се почне. Кои ќе бидат основите на таа наша револуционерна организација? Основачите на организацијата ќе бидат местните жители и оние кои живеат во Македонија, а политичкото мото ќе биде автономна Македонија. Сите треба да бидеме подготвени дека ќе завршиме на бесилка. Револуционерна борба без жртви не е возможна. Јас сум спремен да одам до крај. А вие што ќе кажете на тоа? Тоа добро го знаеме. И сите сме согласни за тоа.
Организацијата треба да биде тајна и револуционерна. Нејзината територија ја сочинува само Македонија во нејзините географски и етнографски граници. Заради тоа и ќе се вика внатрешна. Да, и во неа ќе може да членува секој оној кој живее и е роден во Македонија без разлика на верата и неговата народност. Мора да внимаваме на самостојноста на организацијата. Да не подпаднеме под влијание на политиките на владите од соседните држави. Секој еден од нас треба да ги посветува на револуционерни идеи своите најблиски овде во Солун и во околијата. Освен тоа, на истата средба е донесена одлука Петар Попарсов да изработи нацрт устав за идната организација и да напише една книшка под наслов Стамболовштината во Македонија и нејзините представници, а во неја практично се критикува бугарската црковно-просветна политика во Македонија, но и воопшто бугарската политика кон Македонија. Сето тоа е сторено со цел за да може преку оваа книжка да се подготви терен да бидат привлечени на страна на револуционерната организација повеќе мина македонски учители и интелектуалци од тој период. Во наредниот период започнува постепено да се привлекуваат луѓе за македонската револуционерна организација, а книжарницата на Иван Каџи-Николов станала како едно од централните места во Солун, каде што се собирале најголем дел од учителите кои што доаѓале од внатрешноста на Македонија. Често пати сум ја замислувал таа книжара, бидејќи Борхес вели дека и самиот рај личи на една голема библиотека. И во тие мои рајски замисли, книжарата на Иван Хаджи-Николов действува како еден вид на амалгам за мене, еден гейзер на духовни емоции, бидејќи ништо друго во Балканот, како политичко движење, не е создадено во книжара. Иван Хаджи-Николов беше строг формалист. Понекогаш претеруваше со педантерија, но беше еднакво строг кон себе како кон другите. Тој имаше практично чувство за нештата. Секогаш беше доследен и конкретен во своите пројави кон делото. Уште еден од основачите на Македонската револуционерна организација, Антон Димитров, потекнува од Егејска Македонија, од околината на Солун. Јас сум Антон Димитров. Роден сум во селото Еватово, близу Солун. Поради мешаниот народ во моето село, покрај мечиниот јазик, научив да говорам грчки, бугарски и турски. Тоа подоцна беше причина јас со уште неколку македонци да добиеме стипендија за да студираме на Правниот универзитет во Истанбул. Неговата биографија е многу слична и на останатите револуционери. Обично не потекнуваат од поимотни семејства. Најчесто образованието го завршуваат во екзархиската гимназија во Солун, која што во тој момент била една од најелитните за македонците. И на крајот, бидејќи добро го знаел, го научил турскиот јазик, ќе биде заедно со уште неколку мини испратен во Истанбул, таму да се запише на правниот факултет. Бил релативно добар студент, меѓутоа се разболел, морал да го прекине своето образование и повторно се вратил во Македонија. Се вратил во Солун и тоа негово доаѓање во Солун му возможело да ги согледува состојбите во Македонија. Го забележал тоа што сите го забележувале. Борбата на разните пропаганди за придобивање на што поголем дел од македонското население на своја страна со цел да се покаже дека во Македонија има доволен број на бугари, срби и грци за да се оправдаат територијалните претензии на овие балкански држави кон Османлиска Македонија, освен со бројот на населението, тие секако се повикувале и на некакво историско
право. Интересно е тоа што Андо Димитров, уште во почеток во 1893 година, се најдел во плановите како на Иван Каджи Николов, така и на Дамјан Груев за еден од можните членови при создавањето на Македонската револуционерна организација. Предавањето во турската гимназија ми овозможи да се здобием со контакти од османлиските власти, особено со високите полициски чиновници. Тие можности подоцна ми дозволија да се здобивам со пасоши, тескериња, нуфузи, се со цел за да ја помогнам на организацијата. Нормално, осмалиите не знаеле дека еден од основачите на организацијата им е внатре во училиштето и на некој начин им врши така да се излезам подземни активности во интерес на организацијата. Сепак до изградувањето на таа организациона структура на територијата на Македонија, за да може да се постават оние најосновни контури на организацијата, требало да помине еден временски период. Тоа е периодот до 1896 година, до одржувањето на Солунскиот конгрес. Веќе во 1896 година, за време на великденските празници, е свикан и е одржан првиот конгрес на Македонската револуционерна организација, познат уште во литературата и како Солунски конгрес, или пак Христо Татарчев поинаку го нарекува и прв законодавен конгрес на организацијата. И тука веќе созреа на идејата за содржината на програмските документи, значи уставот на организацијата, правилникот на организацијата, и со тоа се заокружува една слика за една веќе сериозно поставена, може да се каже и легална институција. 3 години подоцна учествував и на Солунскиот конгрес на организацијата. Како секретар на Солунската екзархиско-црковно училишна општина, моја задача беше да ги привлекувам младите студенти и свештениците кон револуционерното дело. По Солунскиот конгрес од 1896 година, Македонската револуционерна организација влегува во нова, повисока фаза од својот развој. Се создава една таква средина, таква идеологија, каде што покрај тоа што ќе постои една организација, таа ќе делува на теренот меѓу народот. Таа ќе го издига народот, таа ќе го воспитува народот, дека тој мора да верува во своите собствени сили. Откако бугарските политички кругови и бугарската екзархија сватиле дека во Солун постои сериозна македонска револуционерна организација, која што има интереси различни од интересите на бугарската политика во Македонија, се обидела на секој начин да воспостави контрола или влијание врз оваа организација. Во тој контекст, во март 1897 година, во Солун е формирано така нареченото Бугарско тајно револуционерно братство, а за негов председател е избран Иван Гарванов. Во март 1897 година во Солун беше оформено Бугарското тајно револуционерно братство. Во него членуваа приврзаниците на проекзархиската групација од Солун. Ова братство беше директен противник на нашата организација. Една од целите при формирањето беше отстранувањето на Христо Татарчев и моето отстранување. Кога зборуваме за екзархиската политика, треба да имаме на ум дека тоа е веќе инструмент на надворешната политика на бугарското кнежество. Позната е она мисла на Петар Попарсов, каде што вели дека действувањето на екзархијата фактички посега по самостојноста на македонското живење. Во делувањето на Македонската револуционерна организација во првите години може да издвоиме една фаза, значи, на мирно разраснување и поставување на целокупната структура и мрежа, и потоа преминување во едно бурно револуционерно действување или работење со кое што доаѓа веќе со провалите, со аферите, кога отпочнуваат апсењата. Во тој контекст, веќе од 1897 година ја имаме првата голема провала во редовите на организацијата, станува збор за виничката провала,
кога Османската империја и воопшто дипломатијата се соочиле со фактот дека во Македонија постои навистина масовна организација која што го вооружува населението за востание. Антон Димитров, како и останатите члени на организацијата, често го менувал местото на живење. Во 1897 година, по препорака на Централниот комитет, заминал на работа во Битола, значи станува наставник во Бугарската екзархиска гимназија во Битола. Тој е често спомнуван и како еден од организаторите на бунтот кој што се случил во оваа гимназија во 1899 година и се вбројува како еден од раководителите во Битолскиот окружен комитет. Кулминацијата за поделбата на Битолската гимназија се случи на прославата на светите Кирил и Методи. Тогаш јавно беше побарано во наставата да се воведе народен јазик. Се случи општ бунт и се разбира добивме одговор. Екзархискиот владика одржа говор на народен јазик. Се разбира, тоа го направи само за да ги замачка очите на присутните граѓани. Тоа често се случувало во Османлиска Македонија, бидејќи во екзархиските училишта нормално се користел бугарскиот јазик, кој што за многумина ученици не бил доволно разберлив. Неколку дена подоцна, гимназијата беше привремено затворена. Јас бев јавно гонет дека јас сум ги организирал бунтовите. И сите луѓе кои што беа видени со мене или околу мене беа под голем притисок и сите добија отказ. После тоа јас не знаев што да правам во Битола, па решив да ја напуштам. По за напуштањето на работата во Битола, Антон Димитров потоа известно време оди надвор од Македонија, заминал во Лиеж, каде што всушност го дооформува своето правно образование. Многу е интересно дека Антон Димитров заедно студира со Даме Груев во Лиеж, белгискиот град Лиеж, кој што е еден од најзначените центри на правните студии во тогашна Европа. Значи, Антон Димитров, како и Иван Хаджи Николов, кој што патувал во Виена, во Линц, известно време студирал. Значи, сите тие носеле еден вид на европски хоризонт. За време на мојот престој во Лиеж се случи голема трагедија. Ми кажаа дека ми починало детето и дека морам да се вратам во Македонија. Јас им реков дека не се враќам, дека трагедијата ќе ја пребродам со верба, дека ќе го завршам образованието и кога ќе се вратам во Македонија, ќе му помагам на народот да биде образован. И подоцна ќе се врати во Османлиската империја. Некој ќе го советуваат тој да оди во Софија, да отвори таму канцеларија, меѓутоа тој сметал дека е добро да дојде во Македонија, ќе дојде во Битола. По завршувањето на образованието се вратив во Македонија. Заминав во Битола за да го посетам во затвор мојот соборец Дамјан Груев. Во текот на разговорите со него, тој ми кажа дека е добро што сум се вратил во Битола, затоа што на организацијата е потребен човек кој што ќе се бори против османлиската администрација, особено против судовите. Согласно со реформите од Мирштак, започна назначувањето на христијански судии во османлиските судови. Благодарение на моето правно образование и на моето познавање на турскиот јазик, бев назначен за судија во Солунскиот апелационен суд од страна на Хилми Паша. Во разговорот со османлискиот функционер, нагласив дека потекнувам од Солун. Тоа беше клучниот фактор за одредбата на моето службено место. Политиката на Хилми Паша беше секој судија кој што потекнува од едно место не може во истото место да врши служба. Затоа беше одлучено мојата служба да биде префрлена во Битола. Во Битола се занимавав со секојдневието на македонското население. Во време на Илинденското востание Антон Димитров е сведок на сите тие непријатни, неубави настани на теророт што османлиските власти ќе го применат врз населението. И тоа на некој начин ќе му ги отвори очите да се ангажира уште повеќе на правно поле. Ова негово делување како османлиски судија, односно член на Османлискиот суд, се покажало како добро за локалното население, бидејќи тој
правел се за да му помогне, односно да му ги олесни наките. Антон Димитров беше позитивен ум, со цврст карактер, фанатик во своето обидување, ревносен и совесен до крај како заштитник на делото. Во јануари 1901 година ќе избие познатата Солунска провала и набрзо се уапсени членовите на Централниот комитет. Иван Хаџиниколов е последен од членовите на Централниот комитет кој што останал на слобода. Тој бил свесен дека набрзо ќе биде уапсен и самиот тој, а од друга страна пак не сакал да побегне и да стане илегалец, бидејќи тоа е едно од правилата на членовите на Централниот комитет. Во такви опасни моменти тие свесно и намерно не сакале да побегнат, за да не дадат лош пример за останатите членови на организацијата и да не иде пред населението дека интелектуалците во критични моменти и опасни моменти бегат и се кријат, туку затоа сакале да останат, да бидат фатени, приведени, за да покажат дека се истрајни за онаа што го проповедаат. Како и да е, и тој, како и останатите членови на Централниот комитет, е изведен пред судот кој што специјално е формиран за оваа намена и од страна на османските власти е осуден на доживотен затвор, односно тоа значи заточение во Мала Азија. Во подрум Кале останав до 1902 година кога бев амнестиран од султанот Абдулхамид II и се врати во Македонија. По враќањето во Македонија Иван Хаџиниколов учествува на едно советување на Централниот комитет во Солун, но набрзо потоа сватил дека неговата положба во Македонија е навистина сериозно загрозена, како и на повеќето компрометирани до тогашни членови на организацијата и поради тоа е принуден да ја напушти Македонија и заминал во Бугарија. Набрзо потоа тој постепено ќе почне да се дистанцира од македонското револуционерно движење, всушност веќе не пројавува толкова активност и на крајот 1933 година, разочаран од сето она што се случило во македонското револуционерно движење, завршил со самоубиство. Нашиот домаќин Христо Батанџиев беше тивок, итар и практичен ум. Тој вешто можеше да ја искористи средината за нашата кауза, како секретар на Солунската црковна општина. Христо Батанџиев со својата судбина, бидејќи е фрлен во морските бранови на Егеот и неговата смрт е мистерија веќе во Втората Балканска војна. За време на Балканските војни бев во Солун. Кон крајот на октомври 1912 година во Солун пристигнаа грчките војски. Тогаш бев уапсен од грчките власти. Христо Батанџиев бил натоварен на еден брод кој требало да го однесе на островот Трикери во Егејското море. Меѓутоа, пред да пристигне на островот на 19 јуни 1913 година, тој бил фрлен во море од грчките војски. Антон Димитров почетокот на Балканските војни ќе ги дочека во Османлиската престолнина. Потоа се враќа во Битола, која што веќе била под српска окупацијска власт, и ќе ги замоли србите да му возможат да стигне до Скопје за да продолжи за Софија, но рекол самиот немојте преку Солун, бидејќи може да имам проблеми со грците. И потоа заминува за бугарската престолнина Софија, каде што ќе ја дочека и почетокот на Втората Балканска војна и дефинитивната подалба на Македонија, што секако има огромно влијание врз него како личност, но и врз понатамошното негово делување. Така, например, тој ќе се поврзи со Александар Протогеров и Тодор Александров, бидејќи претходно и бил судија во Цариград, односно во Истанбул. Тој ќе биде замолен да поеде таму и да преговара со турците за создавање на еден заеднички фронт против србите и грците. Меѓутоа, настаните што ќе следат, иако тој ќе замине во Цариград, ќе придонесат да не дојде до договор помеѓу двете страни. По Балканските војни, Антон Димитров оди во Софија и се пасивизира во својата револуционерна дејност. Останува таму до неговата смрт во 1933 година. Ова утро
во мојата лична библиотека овде во Скопје, донесена од Париз, ја носам книгата Аквестао да Macedonија, и во оваа книга, која е објавена пред 7-8 години, се чувствуваше тој вид на истражување на младата историско-политичка интелигенција во Европа и во светот за тој феномен што се случи во домот на Христо Батанџиев, подоцна во книжарата на Иван Хаджи Николов, во занесот на Андон Димитров, во зрелоста на Татарчев, во светската визија на Даме Груев, во сублиматот на аналитичкиот ум на Петар Попарсов, се случи тој чин, значи, врз руините на балканската историска трагедија, македонскиот елемент создаден во книжарата на Иван Хаджи Николов во Солун, создаде една друга естетичка димензија на Балканот, дека Балканот не е прашање само на историска, на материјална и воена престиж, туку тој е прашање на една естетичка меморија од античката трагедија до денес. Имачи и предвид дека тоа беа пред се интелектуалци, учители, професори, тие на себе си зема голема обврска дека навистина, посветувајќи се на македонското дело, и дека за прв пат тие се нафатија да создадат една организирана структура, организирана организација, која што понатаму се разбира дека ќе прерасне во голема масовна организација. Понатаму во нивните спомени, исто така тие го подлекуваат значењето на основањето на организацијата. Го подлекуваат моментот, тогаш, историскиот момент при основањето на организацијата, и се разбира ги подлекуваат основните програмски начела кои што понатаму организацијата треба да ги има, треба да действува во насока на ослободителниот карактер на Македонија, во насока на автономниот карактер на Македонија и се развива во насока на добивање на самостојност и државност на македонскиот народ. Создавањето на Македонската револуционерна организација означи една нова фаза. Не само во рамките на она што сите го кажуваме ослободително движење или револуционерна борба, туку и во рамките на споменувањето на македонското име, бидејќи таа била Македонска револуционерна организација. Како таква била позната во светот и меѓу локалното население. Самото нејзино делување ќе донесе до она што е за нас една од најсветите работи, Илинденското востание. Македонската револуционерна организација успеала да го организира и да го изведе Илинденското востание и со тоа да го афирмира македонското прашање на меѓународен план како одделно политичко прашање, за разлика од неговиот дотогашен третман во глобалното источно прашање. Со тоа, всушност, оваа организација покажала дека населението во Македонија има своји политички амбиции, а тоа е во прво време автономија на Македонија, како преводна етапа, прва етапа кон создавање на целосна независна македонска држава. Факт е дека, иако востанието беше сурово задушено, дека оваа организација создаде еден политички капитал, со што му го отвори патот на македонскиот народ и му покажа дека слободата може да се издействува единствено преку револуција. Како што е познато, Македонската револуционерна организација измина мощне, тешки премрежија во своето действување. При тоа, изнаоѓајќи го вистинскиот пат, револуционерен, па и легален, до ослободувањето на Македонија, до создавањето на посебна македонска држава. Доколку не постоеше Македонската револуционерна организација, незината борба, тогаш големо е прашање како подоцна ќе се развиваше македонското прашање, како подоцна ќе делува
македонските патриоти. Во крајна линија и првото заседание на АСНОМ е држано на 2 август, значи на денот кога започнува Илинденското востание. Логиката говори да не беше Македонската револуционерна организација, немаше да го имаме 2 август 1903. Автоматски може да претпоставиме дека немаше да го имаме ни 2 август 1944 година, а без тоа и македонска држава и македонска нација. Се колнам во верата, совеста и честа, дека ќе работам за ослободување на Македонија и Одринско со сите своји сили и средства, и дека никогаш нема да ги предадам тајните на македонското револуционерно дело. Во случај тоа да го направам, да бидам убиен со овој револвер и оваа кама што сега ги целивам. Амин.